добро бе, во порано имаше стално гола женска, се кај тури. А, не купувам више. А, ева. Сине, гледа. Опа. Тате, остави сега таа работа. Јас сушт да ти кажам сега. Е. Синоќа пак го правих хесапо, разбираш. Аха. Тате, не е многу, бе, разбираш. Јас сега ова што сакам да студирам у странство, што ќе ми треба? Семестар ми е 3-4 илјади евра. Два семестра у годината проблем ли е? За стан рачунах 700-800 евра, за храна 500-600 евра месечно. И што ќе одам, е, да ти кажам, ова многу интересно, тате. Што ќе одам, нели ќе се враќам дома со авион, нааму, натаму, што ќе одам, јас израчунах оти многу побаво да ми даеш 10-15 илјади евра да купам некоја кола таму. Да. Да си идам со кола ваму, да. Тате, целиот хесап е за 4 години што ќе студирам таму, разбираш, не е ни 60-70 илјади евра. Не е, но и тоа не ги даваш наеднаш, разбираш. За што 60-70 илјади евра? Бе, да студирам, бе, тате, бе, на универзитет, да одам. За колку време? За 4 години, бе, тате, не ги даваш наеднаш, разбираш. Добро, бе, што дете си ти, бе? Абе, добро, ти мој си кај другите нормална младина, бе. Абе, да земеш да се слаиш по улици, надкенаш, да си идеш у 4 сатот сабајле, да си излежаваш, да се опиваш. Земи, дрогирај се нешто. 40 илјади евра. Ја не знам вие најсте деца. Мори, на кого се кукнаа вие најсте деца, мајко? Бог да чува.